Чистењето на речните корита и каналите во Кочанско и понатаму остануваат обврска на општините, кои според оперативниот план кој го доставија до Дирекцијата за заштита и спасување, обезбедија и доволни количини на нафта за ваквата активност. И општина Зрновци започна со чистењето на речните корита на Зрновска река и на река Брегалница, кои поминуваат во атарот на општината. Се работи за добиени средства преку Министерството за транспорт и врски за чистење на реки, добивме 8000 литри нафта и јас се надевам дека со оваа нафта сите оние критични точки на кои што доаѓаше до излевање на реката Брегалница ќе бидат решени и надминат проблемот од ланската година. Ќе средиме околу 2 километра на реката Зрновка и околу 4 километри ќе бидат исчистени на реката Брегалница, со оглед на тоа што реката Брегалница ланската година и поланска година беше еден дел исчистен, така да со ова ќе направиме едно целосно чистење и очекувам дека поплавите веќе ќе бидат надминати. Чистењето на Зрновска река и река Брегалница како обврска на општината остануваат и во наредната година, за што се предвидени и финансиски средства во буџетот на општината. Паралелно со ова, општината работи на чистењето на каналите и водотеците кои од поројните дождови носат непотребен материјал од дрва, камен и земја.